На се седам јас. На се дека заседната у банка ми е нула, минус 3-4 илјади евра кредит и на се седам. Па мора да седиме како ќе живееме иначе. Со нашите мизерни плати, што ќе правиме? Мора да штедиме? Не. За кај да ќе штедам? За бутел? Пензионери кај може да штедат на ово време? Само може да се снајдат. Па нема што да штедиме. Тоа е. Животот е тој. Не се умира, се јаде, се пие. Тоа е. Секаде, у цела Европа, у цела земја. Тоа е животот.